Привршува изградбата на паркот на Макфест во Штип. До крајот на месецов градот ќе добие ново урбано катче, кое се гради и уредува по европски стандарди, а ќе биде посветено на фестивалот кој е промотор на Штип на државно и меѓународно ниво. Има два моста, од едната и од другата страна на самата фонтана. Фонтаната е на средината, која што во одредено време ќе испушта вода, односно ќе прска по звуците на песните од Макфест, меѓутоа победничките песни. Има овде, гледате, еден отворен амфитеатар, на кој што исто така сите ние можеме да седиме и да уживаме. Ќе се направи ограда на двата висечки мостови, од едната и од другата страна. Паркот на Макфест е заеднички проект на Центарот за развој на ИПАРА и Општина Штип. Истиот се реализира преку програмата за рамномерен регионален развој. Средствата од 7 милиона 350 илјади денари се обезбедени преку Бирото за регионален развој, односно Министерството за локална самоуправа, а свое кофинансирање има и Општина Штип, со тоа што таа е обврзана да го уреди просторот кој што не е влезен во проектот, односно да има едно убаво хортикултурно уредување. Новиот лик на овој дел од градот граѓаните не ги остави рамнодушни. Добро е, сега добро изгледа. Замислата е убава, само уште не е завршено, кога ќе се заврши ќе биде уште поубаво. Добро, супер е. Претходно Центарот и Општина Штип заеднички го работеа проектот за мултимедијалниот центар, чија изградба заврши при крајот на 2016-тата, а средства беа обезбедени преку проект за прекогранична соработка со Република Бугарија.